Од денес започна поставувањето на информативните табли на кои граѓаните ќе можат да се информираат за линиите и ќе можат да дојдат до пристап со сајтот на линискиот превоз. Јавното претпријатие Стипион од денес започна со поставување на информативни табли со легенди за линиите и информации за возниот ред, како и линк и QR код до сајтот на Дарко. По реакции на граѓани, некои линии од утре ќе претрпат и мали промени. Деновиве ние добиваме различни сугестии и реакции од граѓаните. На некои од нив веќе реагиравме, така да овој возен ред што е објавен сега има ситни измени кои што ќе стапат на сила од утре. Од Стипион апелираат граѓаните добро да се информираат на страната на јавното претпријатие, општината и секако на новите информативни табли. Автобуските линии дополнително можат да се следат и на веб-сајтот кој бесплатно за потребите на линискиот превоз го изработи Дарко Ефремов.